Конечно, земјоделците ќе можат да здивнат. Од денес долго очекуваните субвенции за земјоделските производители се пуштени. Од Сојузот на земјоделски здруженија од регионот велат дека налозите за исплата се готови и пуштени. Министерството за финансии чекаше зелено светло од Уставен суд, пошто одлуката за отстранување на законските пречки за исплатата беше донесена, а паралелно и објавена во Службен весник. Сега кога сите законски пречки се надминати и регулирани според закон, земјоделците полека ќе ги добиваат парите кои долго ги очекува, за кои велат дека годинава им се повеќе од потребни. Претрпеа и временски непогоди, за кои финансиски не беа мокни навремено да реагираат. Од денес веќе започнува исплатата, а земјоделците велат дека им се добре дојдени во овој период од годината, кога интензивно се работи по обработливите површини по сите земјоделски култури. Гледате, пролетна сејдба е во пол нект, земјоделците со натрпение ги очекуваат тие средства и мислам дека министерот треба да има разбирање и другите политички субјекти, сите кои се вклучени, значи, во тај процес, да направат компромис и да поскоро ден, час не бидат исплатени субвенциите, да го организираме производството и да забораваме на тие проблеми. Исплатата ќе трае во континуитет и ќе бидат исплатени за останатите субвенции за 2015, како и целосна исплата на парите предвидени за 2016 година, за која земјоделците ги чекаа 6 месеци. Од Министерството за финансии велат дека останале доследни на спроведувањето на законската регулатива и покрај бројните спекулации изминатиот период. Веднаш што им се создала законска можност, Министерството започнале со исплата на субвенции кон земјоделците.